Во земјава, во моментот постојат 4 возрастни категории со поречиси идентичен број на заразени, во секоја група со поколу 100 заболени. Ова го покажуваат последните податоци на Институтот за јавно здравје. Се работи за следните возрастни категории каде е нотирано со поколу 100 заболени и тоа: група на заразени на возраст од 30 до 39 години, потоа од 40 до 49, па следи групата на возраст од 50 до 59, како и возрастната група над 60 години. Од вкупниот број на случаи, 57 се импортирани, додека вкупно 278 лица или повеќе од половина од вкупниот број заболени имале контакт со веќе потврден случај на COVID-19 во државата или странство. Од позитивните случаи, регистрирани се 1030 контакти кои се следат или биле следени во период од 14 дена. Според категоризацијата на ризикот од Светска здравствена организација, се проценува дека Дебар, Скопје и Куманово се наоѓаат во четврта фаза, односно важат за места за широко распространета трансмисија на вирусот, додека останатиот дел од земјава се наоѓа во трета фаза, односно се работи за локализирана трансмисија. Бројот на заболени на 100.000 жители е најголем во Дебар со 176. Во Куманово инциденцијата на 100.000 жители е 65,2, додека во Скопје е 35,8 на 100.000 жители. Во однос на дистрибуцијата по пол, може да се забележи дека бројката на регистрирани случаи кај женските лица е повисока, 253, додека кај машките регистрирани се 230 случаи. Од пријавените случаи, 23,7 се или биле хоспитализирани во текот на болеста, а останатите случаи биле или се на домашно лекување во домашна изолација, асимптоматски или со полесна клиничка слика. Во однос на симптомите кои се пријавени кај заболените лица, најчесто се регистрирани кашлица, температура, слабост, главоболка, треска, болка во грло и отежнато дишење, а 126 лица се или биле без изразени симптоми. Според надлежните, пикот на епидемијата на коронавирусот се очекува на крајот на месецот, со проценка бројот на заболени да достигне до 2000. Според министерот за здравство Венко Филипче, епидемијата најверојатно ќе заврши со некоја форма на колективен имунитет и ќе постои по одредено ниво, додека не се пронајде ефикасна вакцина.